скопското село Грчец веќе четврти ден нема струја. Жителите се пожалија дека ЕВН ги исклучиле од системот, а екипите на ЕВН им рекле дека засега не можат да го решат проблемот. Зошто дошло до ваквата ситуација не им е објаснето, тврдат жителите. Скопското село Грчец веќе неколку дена е без електрична енергија. Жителите велат дека не знаат што е проблемот, но се надеваат дека наскоро ќе биде решен. За проблемот во Грчец на големо се дебатира и по социјалните мрежи. Има и сведоштва дека огромен дел од жителите на Грчец не плаќаат струја. Жителите и сами признаваат дека меѓу нив има такви, но дел пред камерата на Алфа велат дека не било фер да страда цело село за оние кои не плаќаат. Струја немаме, шо ќе биде, не знам, има луѓе што не се вработени. Има фрижидери, има разни машини што треба да се работат. И се расипуваат дел без напојување. Се расипуваат, се скапуваат. Тешка состојба ова. Не знаеме што е проблемот со ова село. Локалното училиште во Грчец веќе трет ден е затворено и децата не одат на настава, се пожалија родителите. Најболното е што и школото веќе три дена е без струја и децата не одат у школа. Жителите од Грчец се закануваат со протести ако не им се решел проблемот. Велат дека ќе ги блокираат сите улици. Ако остане вака, ние следната чекор што ќе го направиме, ќе блокираме автопат, ќе блокираме ЕВН у Ѓорче. Од ЕВН за Алфа потврдуваат дека Грчец е проблематично место. Велат има нелегални приклучоци, но и дека нивната екипа неколку пати била напаѓана од жителите кога секогаш се обидувала да интервенира. Во село Грчец приказната е стара веќе неколку години и се повторува секогаш кога ќе почнат да се намалуваат температурите. Дел од жителите не дозволуваат да се реконструира и модернизира дистрибутивната мрежа, нелегално се приклучуваат на делот од мрежата кој е реконструиран и при ниски температури и зголемена потрошувачка настануваат дефекти. Со полициска асистенција минатата зима се отстрануваа дефектите во ова населено место. Овој пат дефектот бил од потежок карактер и ќе му требало повеќе време да се решава. Од ЕВН апелираа дека се отворени за соработка и за решавање на проблемот, за конечно да се стави во ред дистрибутивната мрежа.